Сите четворица кандидати за градоначалници од Штип и Карбинци сѐ уште молчат за иницијативата на 5 до 12, за нивно присуство на трибината која ќе се одржи во сабота. Сѐ уште немаме потврда за нивно присуство на трибината, меѓутоа секако се надевам дека тие ќе бидат присутни, бидејќи како иден градоначалник мора да има за секоја категорија граѓани определено во својата програма. Молчењето на организаторите не им мириса на добро, па затоа уште еднаш потсетуваат. Да присуствуваат на оваа трибина. Значи, овие трибини ќе ги направиме и во сите останати градови во Македонија, така што идните кандидати за градоначалници и советнички листи ќе мора конечно и на локално ниво да се направи нешто за лицата со посебни потреби. Инаку, иницијативата 5 до 12 денеска, по повод Светскиот ден на растот, јавно изрази поддршка на лицата со џуџе страст и нивните барања за згрижување.